Znači, svi te komšije ga čupljate? Ama cela čačorica. Cel dimo na redniku, od pivara na nagore, sve to je. Ne može, ne sediš na grlo, deri, šuje, robota, one znaju. Se čustva, kako ti reš, kako ne izgore, kako na plastika. I ja ne možem da odgovorim, na što mirise, točno. Na čat, ne znam kako mi mirise. Na džubre nešto, na plastiki, ne znam. Da ne idi od Europrofilu nekada od 11. oktobri. Pravo ti gažam, ki ima primetljeno, možda ima 1 mesec. Не труја веќе, не може и джам да отвориме. Деца, они ни здрав да ја пуштиме на двор, малите. Абе, да ти кажам право, не сум осетил ја тука во центар, стварно седам, ама не сум осетил таква непријатна миризба. Кај се шири таа миризба, треба да надлежните да го регулира тоа. Чувствуваме да нешто ко на чат мириса. Не знам шо е и од кај иди. Чујте, појче, дали му е страв, шо, како шо, од кај знам. Поготово на вечер. И на савали во 3 сата, кој ќе станиме, пример, станиш смрди корни. И не можеме джам да отвориме. Шо е работава, не знаеме. А имаме пријавено сегде. Ве мирис, гадно, ме разбираш. Еве, јас, како повозрасна, чувствувам медери на грлото. А па за маливе деца да не правим муа. Па, чувствувам, меѓутоа не знам, баш не сум забележал точно во кој временски период. Воздуко не е чист. При оваа децава нема никој, преземено мерки. А шо е работао, не знаеме. Не, и с нощи, и нека ни вечер имаше такова појава, ама не знамо дошто е стварно. Миризба на гареш, едноставно нешто такво е. На изгорено нешто, такво работа. Свесен сум дека е штетна, дека е штетна. Треба да се преземи мерки, надлежните, да видиш шо и како е. Еве цел месец не труја. Ако треба обштинава да преземи мерки, кој треба да си застана здраво да видиш шо е. И непријатна лута миризба на носа. Со првата вели, а да сеќаваш нешто ти мириса, да реком мириса. Даже и да го на балкон да видам на тераса, дали има некој пожар, се гледа да згора вака, чата и мадра, ама нема ништо. И така да домашни, не само јас, и сад ти не седата таа миризба, и са, одошто е. Сакам во името на Општина Прилеп да образложиме една ситуација која што за жал во деновиве се случува низ нашиот град. Станува збор за оваа непријатна миризба која што се ширеше изминативе неколку денови. После неколку пристигнати пријави и писмено и усно до надлежниот сектор, до инспекторатот во Општина Прилеп, постапено е излезен инспекцијски надзор на терен во округот од каде што е пријавена непријатната миризба, се разбира. Во соработка и со Министерството за внатрешни работи, со полициската станица, со кој што заеднички одржан и состанок, и писмено е побарана соработка. Извршена е контрола, извршен е надзор, исто така имаше представници присутни и од Државниот инспекторат за животна средина. Ситуацијата се испитува од каде доаѓа непријатната миризба, за жал во овој момент не е се уште утврдено и не може да се каже ништо повеќе. Иако, во изминативе неколку денови, во кругот на фабриката 11. октомври Еврокомпозит, е забележано дека гори некаков отпад, за кој што не можам повеќе да кажам, затоа што не знаеме што има таму, што горело, кој допринесел, дали човечки фактор или зошто се запалило и дали може би евентуално доаѓа миризбата од таму. Во секој случај, она што Општина Прилеп е обврска како институција да го направи, е постапено, излезен е инспекцијскиот надзор на терен, извршена е контрола и се бара причината, се надевам дека ќе се реши во следниве неколку денови. Кој за каде лоцираат граѓаните таа непријатна миризба, изворот, каде го лоцираат и каде се комплетно инспекцијата направи надзор? Видете вака, за тоа не можам дополнително да кажам во кои субјекти, правни или фабрики или фирми е направен надзор. Битно се испитува целиот оној терен за кој што е пријавено дека доаѓа миризбата. Тоа не можеме да го утврдиме конкретно, затоа што еве јас сам можам да кажам дека... Делот лоцира според пријавите? Делот околу фабриката 11. октомври, како што споменав.